Денеска во нашето училиште, тоа дека Житефов, традиционално сакаме да го одбележиме 21 март, денот на екологијата. И еве како што забележувате, спроведивме акција со ученици од 2 до 5 одделение, кои што ќе засадат љубишици. Гледате какво ни околината, ова е до уредување на училишниот двор. Денеска исто имавме наставниците од одделенска и од предметна настава, има обука на тема отпадот се селектира па се рециклира, така да се поклопиат тие две нешта. Тоа значи дека уште од малечки децата треба да се учат да ја чуваат животната средина, бидејќи немаме резервна планета, и да стекнуваат еколошки навики. Точно така. Точно така. Одделенските наставници водат сметка за тоа, во нашите наставни програми го имаме тоа од прво до девето одделение, и мислам дека ќе помогнеме со вакви акции и секако со едукација да се зголеми и да се подигне еколошката свест кај сите, и кај децата и кај возрасните. Дали вакви слични акции континуирано се прават во вашето училиште? Мислам дека самиот училишен двор ви кажува за такво нешто, постојано, континуирано, максимално сакаме да придонесиме за животната средина да биде подобра.